Николич, Обштина Дуйран, веќе повеќе години поред, со песни за сите генерации и активности за помладите, го прославуваат празникот Ѓурѓовден. Со весела музика, заедно со пејачите Јордан Митев и Владко Миладиновски, кои и двајцата настапуваат втора година поред во оваа традиција, ја направи атмосферата посебна за сите посетители, туристи и граѓани, а не беа изоставени ниту најмалите. Со години наназад во селото Николич се одржува манифестација по повод празникот Ѓурѓовден. Таа е, верувам, традиција многу одамна наследена последните години од местната заедница на село Николич, која ја вообзновува со нови интересни идеи и знаменитости кои би били интересни за мештаните, така и за целата општина, па и надвор од општината. Еден ден од почетокот на манифестацијата за Ѓурѓовден е посветен за најмладите, за тоа се задолжени аниматори, има коловнови игри, песни, награди. Мислам дека лани беше првата година која се организираше со анимација, така да до годинава мислам дека траеше возбудата со која што децата раскажуваа за како си прошле на панагирот во село Николич. Најмалите го прославија Ѓурѓовден на сосема интересен начин, со аниматори, игри, песни, награди, а што најбитно, цей денот го поминаа со насмејани лица и задоволни срца. А не беше изоставена ниту подготовката на традиционалниот ручек. По кореспонденција, да кажеме, со црковниот одбор, и лани и годинава се служи ручек на денот на самиот Ѓурѓовден, така да мислам дека беше прекрасно уживање за сите кои што не посетија, а се надевам дека долго ќе се зборува за ова, та до година да имаме повеќе посетители. Во Обштина Дуйрана, посебно во овој период од годината, покрај сите граѓани од околината, има и доста туристи кои може да бидат дел од сите манифестации во текот на летниот период, кога посетеноста е уште поголема.